Цената на јагнешкото месо доживува ценовна кулминација и на една недела до православниот Велигден. Има малопродажна цена од 500 до 600 денари. Зошто месото, кое и онака малку се троши на трапезите, ќе го има помалку од било кога? Моментално ќе биде за пониска цената е 200 денари сега, но јагнето е излезено за извоз и тоа е, нема јагне сега. Слабо стада остана и тоа што стасано излезе и нема да има сега. Добро, а зошто би било помалку застапено на трапезата? Поради цената или како? Па поради цената, сигурно, поради цената е. Народот нема пари. Кај нас платите ниски. Ниски плати, тоа е. Без оглед на овие аргументи, граѓаните ќе мора за јагнешко или да платат дебело или да го заменат со нешто друго. Ако има пари ќе се купува, ако нема пари, од дека ќе купиме, скапо е многу. Па ќе се купува, празникот е таков. Мислам дека кој може ќе си дозволи, кој нема да може, ќе мора да тражи некои алтернативи. Ќе бараме алтернатива. Во месарниците во Штип и регионот јагнешко има секаде, а трговците велат дека продажбата оди просечно, но се надеваат дека граѓаните ценовниот шок ќе го надминат за неколку дена и дека за Велигден сите количини ќе се потрошат.